На 13 избирачки места се гласа и во општина Чешиново Облешево. Согласно податоците од Државната изборна комисија, по направениот пресек во 9 часот своето право на глас го оствариле 14,4% од гласачите. Споредбено со претходните избори, до овој период има намалување на бројот на гласачи за 250, вели претседателот на изборна единица Чешиново Ивана Минова Богданова. Речиси сите избирачки места овде биле отворени навремено и сите ќе бидат затворени во 19 часот. Во Општинска изборна комисија Чешиново Облешево има 13 избирачки места. Во 11 избирачки места изборниот процес започна во 7 часот. Во две избирачки места започна малку подоцна. Во село Кучичино започна избирачкиот процес во 7:20, во село Чифлик започна избирачкиот процес во 7:27. Имаа проблем со УБИК апаратот, меѓутоа тоа брзо се реши и времето нема да се продолжи на гласање. Излезеноста досега е 4,14%, значи од 5126 гласачи имаме излезено 212, и тоа 137 мажи и 75 жени. За разлика од претходните избори, гласачите се намалени за околу 250. Од општините од истокот најголема излезност до 9 часот има во Штип, каде своето право на глас го оствариле 5,27% од гласачите, односно 2103 граѓани гласале. Веднаш потоа е Кочани со 5,46%, Зрновци со 4,51%, Виница со 4,33, Македонска Каменица со 3,55% и Карбинци, каде гласале 3,39% од гласачите. Во Берово, Делчево и Пехчево резултатите сѐ уште се обработуваат.